Добивме и претставка поднесена против господинот Ангјушев до Transparency International во Берлин и таа е доставена и до канцеларијата на Transparency International во Брисел. И нашите три канцеларии, Transparency International во Берлин, Брисел и Скопје, заедно ќе работат да ги испитаат наводите во таа претставка. Меѓутоа, почитувајќи го правилото да ја слушнеме и другата страна, оваа претставка која што укажува на многу сериозни, има многу сериозни наводи за судир на интереси на господинот Ангјушев, кои произлегуваат и од сопственоста на неговата фирма, која што е поврзана со работењето на ФЕНИ, но и во мешањето во целата оваа стечајна постапка досега. Сите овие наводи кои што се дадени во оваа претставка, очекуваме да добиеме објаснување од самиот Ангјушев, кои што ќе ги споредиме со нашите анализи на поставеноста законска, институционална, функционална на еден функционер во владата. И тогаш ќе излеземе со заеднички извештај во однос на судирот на интереси за господинот Ангјушев. Transparency International, како што реков на почетокот, имајќи го во предвид значењето на ФЕНИ и влијанието на судбината на овој економски гигант над судбината на државата и економијата на државата, работењето на голем број компании и лица кои што се поврзани со работењето на ФЕНИ, значи многу високиот јавен интерес, ќе продолжиме со мониторинг на овој стечај, се до моментот додека не заклучиме дека постапката е завршена согласно законите на Република Македонија. Па дали тоа ќе биде стечај или некоја друга постапка која што е предвидена во закон, најважно од се е да биде транспарентна и да биде законита.